Тоа што предходно го објавив некако информација, сензационална би рекол за нас изненадување, е одлуката на Кошаркарската федерација на Македонија да го исклучи Мега Баскет од третата кошаркарска лига во машка конкуренција Б група. Исклучување и тоа неверојатно нешто откако Мега Баскет ги одигра сите надпревари во ова првенство и во пресрет на плейофот. Костовски, дали се слушаме? Добар ден. Да, слушам добро. Па, што ќе ни кажете веднаш во врска со ова информација, дали ова вистина, бидејќи денеска 1 април, се надевавме дека е некоја шега? За голема жалост, информацијата е точна. Ние се уште не можеме да се соземиме од ова одлука на Кошаркарската федерација. Станува збор за едно големо недоразбирање, каде што ние немавме ни никаква можност да ги образложиме нашите гледања на ова сета работа. Всушност, зашто станува збор? Пошто овој викенд се игра последното коло од регуларниот дел на првенството и одма во среда требаше да почне и треба да почне плейофот. Ние последното коло бевме слободни, така беше распоредот. А последно коло една екипа од Скопје, од Чаир, Албест, и фали една победа за нас да не стаса за да играе во тој плейоф. Јас не велам дека таа екипа е слаба или нека не треба да игра во плейоф или кој е подобар, тоа најдобро се кажува на самиот терен. Ние успеавме да ги победиме и во Скопје, и во Прилеп, и тоа убедливо. Меѓутоа, не знам од кои причини, пред се, воопшто не можеме да дојдеме до никакви сознанија, затоа што федерацијата е буквално затворена за нас, за било какви прашања или за било какви барања на одговори. Само вчера, у ствари пред два дена, тоа е за вчера, добивме информација дека сме исклучени од понатамошниот дел од надпреварувањето заради играч кој што не бил на листа пред два месеци во Куманово некаде. Меѓутоа, тоа прво мислевме дека стварно е прво априлска шега некоја и не обрнавме толку многу големо внимание затоа што не може да биде играч што играл пред два месеци, тоа е негде таму сега почетокот на вториот дел од првенството. Истиот тој играч не ни беше во нашата држава, беше во Германија, си дојде после нова година, тој е на листа. Меѓутоа, листата што ја приложиле екипата од Албест е старата листа кај што тој играч не фигурира. За кој ќе се стара збор? Всушност, тие се жалеле на наша утакмица, скопскава екипа, се жалеле на утакмица што се играла во Куманово, меѓу Куманово и Прилеп. Да појаснам уште малку, ние таа утакмица ја изгубивме на спортски, често му пуштивме рака на противникот, беше многу подобар од нас во тој момент и немаше никакви проблеми. Од тоа што минаа цели 60 дена, ние имаме изиграно уште 4 или 5 кола после тоа. Како сега дојде, после 2 месеци, некој во федерација да одлучи дека нашиот играч на таа утакмица, повторувам, каде што сме ја изгубиле, не бил не регистриран, него не бил на листа, не ни е јасно на никого. На каква листа се работи, Костовски? Всушност, тие не товарат дека ние сме играле со нерегистриран играч, вака најотворено кажано. Меѓутоа, тој играч кај нас е регистриран последниве 7 години. За кој играч се работи, Костовски? За кој играч се работи? Имаме пречка во линијата, ајде ќе го продолжиме, се надевам разговорот, Николче. Да, јас ќе се обидам повторно да исконтактирам, линијата се прекина. Да, не разбравме за кој играч станува збор, кој е тој кошаркар на Мега Баскет, кој е спорен во овој случај за Кошаркарската федерација на Македонија и за Албес. Значи, трет клуб го се вмешал во ситуацијава, играле Куманово и Мега Баскет. Слушам се. Да, значи во програма сме, да ни кажете за кој играч всушност се работи? Станува збор за играчот Филип Митрески, кој што е наше дете од нашиот клуб, не играл за ниједна друга екипа, цела кариера ја игра во нашата екипа, тој негде пред почетокот на оваа сезона замина за Германија,
тој е регистриран за нас, имаме валиден договор во заверен на нотар. Меѓутоа, од каде се појави овој список, дека не го нема на тој список, јас појма не. Дали... Значи, не можеме да докажеме никако, затоа што Федерација нема никаков слух за нашето објаснување. Едноставно вика, тој не би бил на листа, а играл утакмица. Значи, ние сме веќе 40 и кусур години во кошарката, такво нешто до сега немаме направено, снигране со разни екипи во разни такмичења, меѓутоа нерегистриран играч не се случило во нашата екипа да има, отко постои кошарката во Прилеп. Да, а за каква листа се работи? Каква е таа листа што ја спомнувате? Која листа? Таа листа ја дава Кошарката Федерација на Македонија со регистрирани играчи. Значи, без таа листа вие не можете да почнете да играте надпревар, затоа што Федерацијата кажува кои тие 12 играчи дали се регистрирани. Да. Повторно, имаме некој проблем? Најверојатно. Ќе се обидеме повторно. Да. Значи, ете, дознавме дека тој според Костовски играчот бил регистриран, но сега спорна била листата која објавува Федерацијата. Сега да слушнеме уште нешто... Ми... Се слушаме. Да, ве слушаме Костовски, еве ве слушаме пак, да ни кажете на колку надпревари тој настапи за Мега Баскет. Значи, нема некоја логика, ако играл на пет надпревари, тој да е спорен само за еден надпревар. За еден, а за другите не е спорен. Епа, тука е цела филозофија, зашто само на тој надпревар е пријавен како не регистриран играч, а другите... Значи, ние не сме толку поишни како клуб на секој делегат да покажуваме не регистриран играч, ние се разни делегати... Слабо се слуша. Ние не смееме тоа да си го дозволиме и нема да си го дозволиме никога. Костовски. Да, Костовски, само момент да видиме дали ќе можеме повторно да ве вклучиме, бидејќи може слабо ве слушаме, сигурно и нашите гледачи и слушатели. Сега подобро, сега одлично е. Значи, сакавте да кажете дека тој играч настапи на пет надпревари, а колку време помина од тој спорен надпревар со Куманово до сега? 2 месеца, значи, помина. И после седмата утакмица изиграна, ние нашле дека тој играл не пријавен на листа во негде 15 јануар, само тука што правим. На 15 јануар, тие до 1 јануар, како никој не виде, дете пријавен на секој утакмица. Меѓутоа, пак ќе речем, ова во позадина е нешто друго, екипата на Албес мора да ги игра тој играл. Да, значи... Значи, сепак, доста време помина од тој надпревар, па обично се вели застарено дело и така натаму за во животот, во за други случаи, а сега овој пат некој ете се сетил од трет клуб. Куманово не се жалеше, вие игравте со Куманово, а ова е трет клуб Албес кој ве пријавува всушност во Федерацијата. И Федерацијата ја уважува таа пријава. И таа ја уважува без со право на жалба. Жалбата денеска во 15 часот ќе се разгледува, а донесле одлука да не исклучат од лига. А каква е ова жалба сега што ќе се разгледува денеска во врска со шо, ако тие не избришале од лига? Меѓутоа овде се некои други игри. Дали ме слушате? Па ние приложуваме, значи највалиден документ е дека играчот со заверен договор на нотар, со нотарски акт е пријавен да игра и имаме листа издадена од Кошаркарската Федерација на Македонија кај што името на Филип, на Митрески Филип стои како регистриран играч. И сега тоа нас ни го побиваат, го земат аргументот од Албес од Чаир дека да, тој играл, ама не бил регистриран. Како може тој да игра на 5-6 утакмици нерегистриран, а да биде само, да речам, забележан од, и тоа во Куманово, трета екипа? Значи, ова е скроз нешто што нема врска ни со спорт, ни со кошарка. Ние ќе одиме до крај, ќе го докажуваме ова. Меѓутоа, многу ми е жал за самите деца и
и за воопшто за кошаркава во градов, што не ни дозволуваат да напредуваме. Тие знаат дека ние ќе играме финали со работнички, меѓутоа, по некои други канали, вика Албес мора да игра финали за да влезе во таа втора лига. Ова нема врска ни со спорт, ни со кошарка. Овие се скроз некои други работи, каде што на наш грб, некој, на некого му е порч, не знам шо, не знам како, и сега преку наш грб, зошто не реагираат од Дебар, зошто не реагираат од работнички, зошто не реагираат од другите скопски екипи, него оваа екипа од Чаир мора да игра финале. Како мора да игра? Ако е подобро, нека игра. А не на ваков начин нас да ни се турка и углед и се. Вчера имавме над 100 повици од сите екипи во Македонија, што се случи со вас? Сите не гледаја финалисти со работнички. Једноставно сака да не остранат. Шо е поентата на сето ова, ќе дознаеме многу брзо. Ама жал е за кошарката и жал е за оваа генерација на деца шо вака на ваков начин ја отстранија од понатамошното надпреварување. Уште еден чуден момент, еве јас, моја забелешка, на секој напревар, пред да почне секој напревар, има да, службени да. Лица, суди, да, делегат, да, да, представници кои тие ги проверуваат сите регистрации на играчи, цета документација. Да, да. Е сега, и делегатот во Скопје, и делегатот во Куманово, кај што игравме утакмицата, немаше никакви забелешки дека нешто не е исправно и не пуштил да играме. Ако тој примети дека тој не е регистриран, како може да игра, а да не е регистриран? Ај, таму некако поминал. Како поминал уште на 5 други утакмици? Тоа е несватливо, непоимливо е сето тоа. Ја мислам дека тој делегат ради реда, еве и таква информација имаме, е казнет со 4 утакмици неделегирање. А нас нека не исфрлаат од лига. Зошто не ме казниле мене како тренер или председателот на клубот? Зошто ја уништуваат екипата? Ако ние сте го направиле тој превид, нека не казнат нас. Како тренер, како управа, зошто ја казнуват екипата? А делегатот е само 4 утакмици казнен, затоа што направил превид пред 2 месеци. А кај бе овие 2 месеци до сега? А Костовски, дали во одлуката пишува на што се повикуваат од федерацијата, на кој пропис? Дојава. На кој да, пропис? Пишува дека да, нема никаков писмен документ, него анонимна дојава. Значи, федерација вели дека ние имаме анонимна дојава и врз основа на таа анонимна дојава ние го донесовме нова одлука. Ами јас можам да се јавам во федерација и да кажам што сакам. Со никаков аргумент тие виделе на некој CD дека тој играл. Да, тој играл, ама регистриране. Ние сите знаеме дека утакмиците се снимаат. Ние не сме толку почетници да ставиме играч нерегистриран, пошто секој утакмица се снима. Джабе ќе ставиме, ние кого сакаме можеме да го поставиме во игра, меѓутоа на снимката се гледа кои играчи се. Да, ова играчите тешко можеше да се случи пред 20-30 години, а камоли сега во 2022. Нема теоретска шанса, имаме слики на лиценци, имаме лични карти. Пред почеток на утакмица сите не споредуваат дали се тие стално играчите. И многу е симптоматично што ова се случило после 2 месеци. Ако тие имале нешто спорно уште тогаш, зошто не реагирале тогаш? Зошто сега пред плей-оф? И зошто нас вака буквално не исфрлаат од лига? И, буквално не исфрлија. Обрзложението е дека било анонимна дојава и дека федерацијата имало валидни документи, ова е докази. Кога ги прачавме, дајте да ги видиме доказите, ние вчера бевме во Скопје, тие рекоја дека се во интерес на кошарката и дека вие нема што да гледате, тие докази се за нас валидни и остануваат во архивата на федерација. Врз основа на што да се жалиме? Ние кај кого да се жалиме сега? Значи, ова се игри надвор од терен, овие се игри за ние да не можеме да напредуваме побрзо, затоа што и лани на чуден начин бев исфрлени од таа втора лига, сега на чуден начин не исфрлат од оваа трета лига, и ја не знам што е главниот проблем. Дали прилеп да нема кошарка, а од друга страна па не тераат да имаме и младински лиги, и женски екипи, и дека федерација нас многу ќе ни помага и сите тие работи. А од друга страна не бришат од сениорска конкуренција. Така да, за брзо време, за денеска ќе видиме што ќе биде со ова со жалбата, меѓутоа верувам дека нема ништо да биде од сето тоа и дека федерација ќе дојди. Кои се условите, кои се овие другите задни игри, се уште не знаеме, али за брзо време се ќе се разбере. Да. Жалосно, уште еднаш повторувам, имаме реакција и од родители, имаме реакција од верната публика, како ова може нас да ни се случи. Меѓутоа, еве, се случува, верувајте.
Да ни кажете уште. Можеме самите на себе да си објасниме. Да ни кажете уште што се случува во клубот внатре, дали тренизите престанаа? Да. Па еве ја повикувам спортската јавност утре, нашата младинска екипа до 16 години игра, почна веќе да игра плейоф. Во таа категорија сме во од 30 екипи на второ место. Утре во 17 часот и 30 минути играме со Дино Баскет од Кочани. Еве ги повикувам да ги подбудриме барем сега младите, овај помладата јуниорската екипа, женската екипа ги заврши своите настапи. Ние се спремавме за плейоф. Се уште не веруваме дека ова што ни се случува е вистина. Сношти имавме тренинг, денеска пак имаме тренинг. Се со надеж дека ова одлука во последен момент ќе се смени. Меѓутоа сме големи скептици, пошто нашите информации велат дека екипата на Албес од Чаир, од Скопје, дека мора да игра во финале, така да ако тие така решиле, тоа и ќе го спроведа. Костовски, ви благодарам за учеството во емисијата и што ми има нешто ново во врска со овој случај, да не известите, да ни се јавите. Да, ќе бидеме во контакт преку вашиот медиум, најбрзо нашите слушатели може да дознаат што се случува и секоја информација која што мислам дека ќе биде во наша полза, благовремено ќе бидете обовестени. Догледање и успех понатаму. Сашо Костовски во врска со кошарката. Ние тука мора да ја завршиме и емисијата. Имавме нешто и за шахот. Нашиот прилепски фиде мајстор Роберт Велески учествува на еден шаховски надпревар кој е врвен